Јавното обвинителство, односно Јавното јавно обвинителство Гевгелија, врши увид на лице место. Увидот се уште трае. Можам да ви дадам само податоци дека се прават сите мерки и активности, се превзема се од наша страна, од страна на екипите на МВР, да се утврдат причините заради настанување на овој пожар, оваа огромна експлозија, и може да ви потврдиме само дека имаме сознание дека има жртви. Мислиме дека во моментот има три жртви, меѓутоа тоа се уште не може да го потврдиме. Да, се друго би било спекулација во моментот, шо, да ви кажам. Камера вршила видеозапис, тоа е... Се врши од МВР, значи видеозапис, сите понатамошни информации ќе ви ги дадеме дополнително. Во моментот тоа е се што можеме да ви кажем. Значи ли тоа дека пристапивте во целиот објект, се пристапивме, има голема хаварија, значи не може да се стигне до сите места, затоа ви кажам дека се друго би било спекулација во моментот да ви кажам. Опасност од нови експлозии останува? Опасност нема од нови експлозии, значи извршен е увид во тој дел, значи изгаснат е пожарот, сега во моментот се врши уште дополнителни активности од наша страна,